Почитувани, владината мерка за ограничување на маржите на мал дел прехрамбени производи нема никаков ефект и не се одрази на намалување на цените. На терен, во маркетите и во разговор со граѓаните, заклучокот е дека нема намалување на цените на најголем дел од основните производи. Само еден вид на леб, на пример, е намален за само 1 денар. Кај месото има символично намалување од само 10 денари по килограм, што е незначително, додека млечните производи, млекото, јогуртот и млекото, остануваат со исти цени. Почитувани, за дел од овие цени на производите кои што сега се намалуваат, во изминатите неколку недели веќе биле поскапени. Закаснетата реакција на владата и неефикасните мерки немаат никаков реален ефект. Граѓаните со право реагираат дека живеачката станува се потешка и се поскапа. Тоа го потврдуваат, почитувани, и статистичките податоци. Минималната синдикална кошничка е зголемена на 61.306 денари овој месец, а трошоците за храна и пијалок се поголеми за 717 денари во споредба со минатиот месец. Во исто време, просечната плата бележи пад во просек од 1000 денари. Одлуката на владата на Мицкоски да ги замрзне платите е сосема погрешна. Последиците од ова ги трпат граѓаните на Македонија и значат директен удар на нивниот стандард. Ваквите неуспешни политики на Мицкоски само го зголемуваат товарот врз граѓаните и го отежнуваат нивниот секојдневен живот. Со ВМРО-ДПМНЕ стандардот на граѓаните опаѓа, а животот на граѓаните станува се потежок. Ви благодарам.